5 јули до сите советници од општината Карпош беше испратено барање за носење на одлука за запирање на 29 урбанистички планови од страна на повеќе групи кои се дел од коалицијата О2. Како аргументација за ова барање беа приложени повеќе прекршувања во процедурата, при што морам да потенцирам дека се работи за згради кои што се во тек на изградба, па заради тоа има одредена итност за оваа работа. Левица е партија која јавно се залага против градежната мафија и едно од нашите ветувања во предизборието беше борбата против узурпација на јавниот простор во име на профит. И како такви, ветивме дека со сите средства ќе се бориме против кои што ни стојат на располагање. Со таа цел јас побарав ова барање се стави на точка на дневен ред на 11-тата седница, тоест минатата, но заради комплексноста на ова прашање, се донесе заклучок дека ќе треба малку повеќе време да се процесуира и да се разработи подетално. Согласно со овој заклучок, на 19 јуни повторно поднесов барање, ова барање да се стави на точка на дневен ред на 12-тата седница, која што би требало да се одржи во јули. Масовната узурпација на јавниот простор преку градежната експанзија која беше аменувана од минатата гарнитура е еден од најзначајните проблеми на жителите на општина Карпош. Самото ова не создава само еколошки проблеми, туку и инфраструктурни. Ова стана проблем до таа точка што за време на локалните избори ова беше главното барање на самите граѓани. Од досегашниот тек на настаните се појавуваат неколку прашања. Зошто Левица го потегнува ова? Зошто Левица само го поддржа ова барање? Посебно ако се има во предвид фактот дека сегашната власт протестираше и потпишуваше петиции за борба против градежната мафија. Владеачката СДСМ, додека беа во опозиција, држа пресконференции и самите ги спореа дел од овие дупови, кои според нив претставува уште еден криминален дел на претходната власт. Зошто тогаш сега, кога тие се на власт, граѓански организации почнуваат предмети на Уставен суд, кога главното ветување преку кое СДСМ дојде на власт беа ветувања дека ќе се справи со криминалите на претходната власт? Тука би сакал да напоменам дека веќе се во процедура иницијативи за оценување на законитоста и уставноста на постапката за донесување на четири дупови, и тие се поднесени од страна на коалицијата О2. Оваа уставна иницијатива веќе неколку месеци нема правна разврска, со што се доведува во прашање ефикасноста и непристрасноста на функционирање на Уставниот суд. Политичките субјекти во државата и самите институции, преку нивната негрижа за граѓаните, креираат ситуација на перманентна битка со ветерници, каде што граѓаните се оставени сами на себе да се борат за основни човекови права, како правото на чист воздух. Со сигурност можам да гарантирам дека барем за дел од овие дупови, самите советници на СДСМ, кога тогаш беа во опозиција, држа пресконференции и беа против носење на самите решенија. А сега, дали се работи за дел или не, нормално мора со нив. Шпекулација од наша страна би било крајно некоректно. Едно од најкритичните, уствари, е веќе неуставен и се работи за Настал зградата, која што се шпекулира дека треба да се вселат околу меѓу 4000 луѓе или така нешто. Таа е најкритична. Значи, само по себе создава огромен инфраструктурен проблем, каде што самата зграда бара посебно нова градинка и нова основна школа, затоа што во близина нема место. Ако се утврди дека не се донесени кои што треба, има луѓе кои што треба да одговараат за тоа, тоа е првично. Од самата администрација, политички партии, не, јас нема да навлегувам во процеси на правно гонење на луѓе кои што издавале дозволи со прекршување на процедурите. Од друга страна, мора да се стопираат градбите и да се испита кои точно ги прекршуваат процедурите кои се некоректно донесени. А за тоа треба да се стопираат што е можно побрзо. Затоа што на крај краеви СДСМ како партија која што се залага многу за бизнис заедницата, треба да мисли малку и на нив, затоа што кога ќе се изгради, ако треба да се руши, повеќе пари потонале во тоа.